Нов рекорд во наплата постигнаа извршителите во државата. За последно анализираната година од граѓани и фирми тие наплатиле речиси 170 милиони евра. Поточно 147,2 милиони евра биле наплатени од фирми, 16,5 милиони од граѓани и околу 3 милиони евра во име на државата. Најчестите побарувања кои што се случуваат во извршувањето се побарувања кои што потекнуваат од неколку групи на доверители. Едната група се комунални доверители. Тоа значи сметки пред се за струја, за вода, за затоплување, за одржување на зградите. Втората група на побарувања е побарувања кон банките. Значи тоа се побарувања кои што потекнуваат од мали потрошувачки ненаменски кредити, од негативни салда на банките што ги одобруваат на граѓаните. Со фирмите, со компаниите се јавуваат поголем број на предмети од компании кои што се јавуваат како дилери на некои стоки за широка потрошувачка. Се речеме од пиварата е тука се предмети кои што се овие кои што носат по пилјарите разни производи за широко потрошувачка. Најмногу пари извршителите во ист период наплатиле во Скопје, а по него следат Струмица, Радовиш, Штип и Свети Николе. Од друга страна, со ажурност и добра работа се истакнуваат извршителите во Штип и Свети Николе, каде тие успеале да наплатат речиси 25% од поборуваните долгови. Дали се плашите од извршители? Иако не се плашиш, тие се души вадат. Тие само пари знаат да земат, друго ништо. Долговите, ако е 1 динар, извршителите направат 1000 денари. Како нема да се плаши? Тоа е економски криминал. Страшно, например, ти дојдат дома, нели собеа што треба колку да платиш. Е лошо затоа што несразмерно и несоодветно ги стават таксите и тие камати што треба да се рачунат. Стравот од извршители е реален, зашто во присуство на полицијата тие практично од домовите собираат се, од телевизори па се до облика, што би рекол народот, се до гола кожа. Во меѓувреме интервенираше државата, патрошоците за извршување беа намалени, а извршувањата се условени со претходни писмени опомени, вонсудски постапки и можност за плаќање на рати.